Здраво, луѓенца, и добро дојдовте во моето ново видео. Денеска ве носам со мене на концертот на Аца Лукас, Драгана Мирковиќ и, како специјален гостин, мојот брат Мако Конга. Vjerujte mi, ljudi, dečko ima toliki talenat, toliki je simpatičan, znači sve najbolje za brata. Pozdrav od DJ Mateja. Се влегуваме кај Аца Лукас, да нешто ме кад бело мора трпне. Поздрав, Македонија, Аца Лукас. Во главно дојдов порано, како што гледате, сатот е 3, а концертов, мислам, влезот е од 6 сатот, а концертов почнува во 8 сатот, ама јас дојдов малце порано, за да ви прикажам како, пример, се мести бинава, сиве простори, вака што ќе се дешават, како се дешават, кај ќе седат Драгана Мирковиќ, кај ќе седат Аца Лукас и така натака. Така да се надевам дека ќе се допаднат вакви видеа, лајкнете ги обавезно. Пример, ако ова видео стигне негде 700, 800 лајкови, реално што е реално за вакво видео што се трудам, респект за мене, лајкнете го видео, околу 700 лајкови да имаме на видео, за да гледате повеќе вакви видеа. Видео најверојатно ќе биде подолго, вие слободно земете си некое чипче, едно друго и сега можам да ме проводам во халава. Иначе ова се дешава во Франкфурт, во Офенбах, Штадтхале Офенбах, така да ајде со мене. Пред се, овдека сега ние дојдовме, малце се понаместивме и ова е малце ко за јадење. Затоа ние нормално дојдовме овдека да видиме што има за јадење. Да ги подостави глупости овие што се на мене. И косичево треба да наместам, не сум уште спремен. I'm not ready, bro. Овдека имам некоја опрема што ја носам, Sony S3 имаме, имаме уште еден Sony S3, значи два Sony S3 имаме, имаме Sony A7 четворка, имаме ленс 11-24, 35-ка, 28-75 и уште еден 24-70. Да, во главно тоа, лаптопче, едно друго, тоа е тоа што ми треба за сега. Ова е некоја опрема што ја се користам, имаме уште една камера што сега во моментов снимаме. Ова е за мене и за уште еден колега, поради тоа што сега овој пат, нели, прошлиот пат кога снимавме за Чала и Буба имаше повеќе што снимаја, а овој пат единствени сме, така да ајде да видиме што јадат техничариве и кога дојдат Аца Лукас, ајде да видиме. Стварно што име на рака. Значи, овдека имаме некое печење, респект, значи за организаторов печење, ко туње. Океј. Ајде видиме. О, печење, батици. Добро, во изглед, чекај да видиме. Да се пробат. Ќе ти го сетиме. Абе, снимаш ли шо преш мора? Може да плаќам. Дај бе, едно мора, брате. Види. Ало, бро, да. Јес. Супер, супер, ево. Ево сте овај. Тоа, зашто снимаме сами? Па, бро, да ти кажам, ја нисам го видел, сад сме дошли премал, мислим премал. Та има. Па ево. Šta radite, čime se bavite? Vidim, izbacujete tamo nešto sve živo. Да, да. И као неки јутубери. To, brate, se uzme lova. Да. Имаме Heineken, Red Bull, Red Bull. И тоа е тоа, има ти благо, бро. Има ти благо. Ај вам. Во другиот простори овдека имаме некоја празна просторија, овдека мислам дека никој не е, нема ништо. Овдека исто ништо нема. Ништо немаме. Ништо. И WC имаме овдека. Овдека имаме WC, машко, женско, дури респект, да, може да се истушираш, еј, да фатиш да се истушираш, сакаш да се истушираш? Не е проблем, може да се истушираш. Ама ние, нас не, мене ми те, да, леле, овдека некој полче, ептен ме мачи. Аутфит, како и секогаш, реално, фул црно, елеганција, реално сум елегантна. Џорданки? Брат, мора малце да се разбие монотонија. Овдека ланче, имаме овдека VVS, сатче, и тоа е тоа. Вие што сте стајлисти, оценете го аутфитов дали е добар. Е, сега. Класичен клошен. Пратете кој мене ми вика дека јас сум клоша. Што ми фали? Е, иначе респект за патикиве. 360-ка. Е, ти си, брат, клошар. Ова е поим за клошар. Е, сега, како братот ја прави косава, гледате, требам локено, теем, ова го земам, напиваме овдека три-четири вакви и сега мачкаме. Ба, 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 ба. На. И сега вртиме, вртиме. Дур не се, нели, насегде не навлезит и всушност око локне ви прави ко глупости. И сега само братот ја спуштат. Гледајте. Оп, оп, го дигат и го спуштат, братот. А, бро, шо викаш, окей? Респект. Респект, бро. И сега миваме. Значи да знаеш, јас не се капев дома. Ова ќе се искапев, еј. Сега слушај, знаеш што е најако, што сега во моментов изгледа окей, ама кога се исуши уште поубаво е. Ова е вториот кат. Овдека всушност секој се и бендои и пример пејачи се овдека сместени. Никој? Да, да видиш. Да видиш, браќава, ша, види како има наместено. Марс, Киндер, може нешто му земе, пример. О! Чапа, чапа. Чекај, видиме. О? Добро, овдека нема ништо, најверојатно сега овдека ќе се киблите. Аха. Еве, во фрижидерче, виш, Хајнекенче, вода, едно друго. Респект, браво. Ова е за бендот на Драгана Мирковиќ. Океј. Ау, бро, но е мала соба овдека за ова е за бендот. Значи, да, овдека малце по-бейзик, значи, повеќе имат респект за Драгана Мирковиќ бендот, за Аца Лукас бендот. Иначе, ако се прашувате кој ова го правеше, кој го правеше? Значи, ние се го правевме ова, така да, респект за нас. И огромен поздрав до Енди во овој момент, значи, со Енди работиме долго време. Топ. Да видиме, Аца Лукас. Се влегуваме кај Аца Лукас. Да нешто ме кад бело мора да тропнеме. Океј. Океј, веќе ова ми се свиѓа. Веќе ова ми се свиѓа. Овде веќе, знаеш дека се дешава? Бело на стол. Замисли, замисли. Можам да го замислам, брат, овде се чашава. Ојме, спремен сум, спремен сум. Нешто благо дај ми. Значи, ти овдека има благо, овдека има некоја хукана, да. Океј. Океј, и за последно, Драгана Мирковиќ. Мислам, ова е соба, јас кој што знам, ова е најдобро да се, сега ќе видите. А? А, бро? Во сите соби имаме фрижидерчина, имаме, нели, да јадат. Дали има некој дисреспект за Аца Лукас? Значи, да, она соба е многу помала и едно друго. Ова, значи, ти се Драгана Мирковиќ, овдека најзини луѓе и овдека немаме ништо. Че во сите соби имат и сеф, како што гледате, пример, може да се остат работи, нели, некои вредни работи, сато е едно друго, некој накит, и овдека имаме шанкче, пример, овдека може да се спреме, значи, да се гледа, цк, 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 цк. Тоа е тоа од собиве кај што седат музичариве, сега ќе ја видиме бината како се прави и се остана до друго што има. Па тоа уште бината да видиме и да видиме кога Мако Конга ќе се намести на бинава. Ајмо. Океј, сега влегуваме во халата кај што се дешава магијата. Бендот овдека сега се мести. Сега имате шанса да видите како бендовиве, нели, се местат пред концерт, не е се онака иде тие и готово се е наместено, туку пред да почне цел концерт тие се местат. Колку што сум запознаен, мислам дека ова е бендот од Аца Лукас. Тоа што гледате, салава е огромна, значи нема никој уште. Еден проба, тест. Еден, да. Еден, два, еден, два, три. Јас колку што сум запознаен, ова микрофон ќе служи за пример за да видат колку децибели, колку гласно се слушат. Ја, пример, многу е гласно овдека. Едвај. Ова беше влезот кај што влегвиме, нели, сите овие што се бекстејџ. Ај сега видиме кај влегват сите нормални луѓе. Ај, пошто ние не сме нормални, очигледно. Ние сме ненормални. Откако излегвиме во салава, значи, овдека имаме за јадење, за пиење, ова е настрана, значи, пример, ако сакате нешто да јадете, ако сакате да пиете, овдека може да земете. И заградени. Да, како што гледате, веќе е заградено и не може да се влегне, ама од овдека е влезот. Ајде да видиме сега на еден концерт колку коштат пијачкиве. Значи, како што гледате, вода ви коштат 0,3, 3 евра, 0,5, 5 евра. Кока-кола коштат 4 евра, 0,3, нормално, нели? Алкохоли, пива, овдека што имаме, имаме по 4 евра, 0,5, 6 евра. Што реално, ќе видите, 4 евра се околу 200 и нешто денари, што тоа е во Македонија. Некој го рече дека Германија е скапо, како што гледате, еве ви на концерт, значи на концерт на Аца Лукас колку кошта пијачка. 4 евра, 3 евра вода. Значи тоа е во инклузив во Охрид. Овие цени се во инклузив во Охрид. Е, овие се цените во Германија и реални цени, што сите прават дека Германија е многу скапо, вака и така. Еве ви се реални цени. Аперол шприц, 8 евра. Во Македонија е 700 денари. Во Македонија е 700 денари, овдека ти е 8 евра. Да, еве, како што гледате, водка, моите, видите, водка, лимон, водка. О! Само матрица пуште. Не? Ама веќе машина има, значи, та, инструментов е веќе створен, знаеш, она тие после само та, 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 го пумпен. Тој слуша само го да пумпен, така? Батица Хајнекенче или Red Bull, че што ќе маме? Хајнекенче? Не, не, не. А, не ти по коронава беше. А? По коронава беше ти, извини. Ајде, Хајнекен, не. Ама ќе нема сега, не пребера. Не, Хајнекен поштовам. Ама коронче си е коронче. Реално, сам окей. Хајнекенов, ама корона е корона, не можеш да споредиш сега ти. Окей. Хајнекен и корона. Бујрун, батице. Фала, батице. Ајде, макице. Се местиш, бро? Се местам, брате. Не, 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 не. Имам проблеми со овие нешто. Шо? ги зашаматам еднаш. Шо е, бро? Де, брат? Ево га најач. Па не мора да скидаш јакно. Се местиме, батица, а? Дали си задоволен? Ево, кон га, види, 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 види. Топ е, леле, колку ми е болно срце веќе. Да. Ќе ми стане срце. Ево га најачи диџеј, диџеј Матео Бруда. Што имаш нешто да кажеш за мој влог, за Македонија? To što radiš, napisao sam ti prije par dana, samo tako nastavi, vjeruj u sebe, nemoj nikad odustati. Svaki klip koji objavljivaš može ti biti klip da uspiješ prema vrhu, a znam da ćeš uspjeti. Pozdrav za cijelu našu Makedoniju, idemo! Кад ќе биде настап во Македонија? A brate, ako Bog da, na ljeto. Možemo na ljeto neki vlog zajedno da snimamo, da se zajebavamo. Охрид, Бруда. Vjerujte mi, ljudi, dečko ima toliki talenat, toliki je simpatičan, znači sve najbolje za brata. Pozdrav od DJ Mateja. Tu, brate. Хвала ти, Бруда. Еј, изгасиш ти. Хвала ти, хвала ти пуно. Брат Матео најачи. Иначе, братов имат и со Валентино и со сите најаки, еден од најаките диџејови е. И е од Хрватска, настапвет заедно со мојот брат Мако Конга. Ептен ми е кеф, бро, за тебе, еј. Види го, види го, братот. Дај ми телефонче. Браво, батице. Лудило е како изгледа сценава, само што сум премногу изгорен. Леле, леле, леле. Ова е екипата, ова е екипата за денеска. Леле, леле, леле. Само јас немам. Чекај, чекај. Еј, еј. Оп, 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 оп. Јас сум прес. А јас сум шта? Организатор, брат. Ти си neki тамо хаусмајстор. Не можemo. Јас сум хаусмајстор, брат. Молим те, Мако Конга, ова ми поклони да држим у стану. Јеси гледал прошли влог? Јесам. Ниси гледал. Јесам, бога ми, оно кад је било за овај. За Џала Пуба. Јесам, брате. Па гледал сам и у стану, но јас све пратим на YouTube, бога ми. Батице, како е? Добро е. Топ е. Само не слушам овде. Бруда, кад се повежете, очите пробате и една песма заедно, а? Ја, брате, правим све uvijek. А мене треба тај TikTok, мене треба те, ја сам, ја идем код ногометаша, ово, знаш колку ми можемо снимим. Да. Ја немам типа момка кој што си ти, ја то немам. Да. И можемо типа он и ја заедно, где god, брате, можеш да снимам. Имамо доста форе, брате. Живео сам едно време у Америци годину дана. Мене је брат у Америци, у Њу Јорк. Ја у Њу Јорку сам био. Брат ми је тамо. Радио тамо те Балкан партије у Њу Јорку. Со Здравком Чолчом сам радио у Њу Јорку. Тако, добро, ја, брате, треба само да се бори. Па, брате, што... Ништа не иде преку ноќ, нажалост. Не може ништа преку ноќ. Велики труд. Знаеш што каже Меси, требало ми преку 1000 ноќи да будем преку ноќи познат. Ја. Тоа ти така. Да. Толико труда, нормално, брате, тоа е све. Да би стал ја овде до тебе. Ма не, не, покривачете се. Ово нече онда се, не, овако сте боље. Имаш овако, брате, да могу ту мало гледат, Не, не, овако е боље, боље, боље. Да, топ. Чекај, мене овај, нажалост, овај Не, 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 тоа ти е HDMI, Бруда. Не, не, нема шанси. Чекај, сад чу да видим од njega дал му треба да. Ништо, еј, се местиме сега. Слушнавте муабетите што се дешаваат. Направен Мако Конга со Матео. Стварно, Матео е еден од најдобрите, најдокажаниве диџеи, многу јаки песни имаат, многу хитови исто имаат, не само диџеи, туку имаат и многу хитови. Еј се. Леј, бе. Бруда, едно питање. А, реци ми, шта? Па, Бруда, познавам по фаци. А, јел вам треба можда еден од ове? Јел могу да узмем? Нисам овде, ал питај вамо, момци. Но, не. Hoćeš mi reći koji je? Konga Mix? Мако Конга сет. Мако Конга сет. Цак, цак, цак. Слушај, добро е. О, газ, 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 газ. О, брате! Легенца, полека, полека се полнит халава. Братов во секој момент. Идемо, идемо јако. Се упикме се. Братов е под голема тензија. Марче, како е чувството да настапиш? Како е чувството? Зашо имаш стрес, брат? Како е чувството да настапиш пред олку публика? Тоа е све топ, убаво е, убаво е све. Аха. Само имам многу стрес. Зошто? Со технички проблеми. Нема технички проблеми, братот реши, братот реши. Ко гледат она црна, нај, ле, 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 види ја, види ја. Види ја, батице. Ајде, ајде малце, оди влези да го ебам. Рис, рис, ама рис, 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 рис. Dobro večer, Frankfurt, kako ste, narode? Položeno za vas, tako da hoćemo da pevamo zajedno! Idemo! Quando eu casei, eu achei que eu ia ser feliz. Quando eu casei, eu achei que eu ia ser feliz. Mas no final, olha a merda que eu fiz. Mas no final, olha a merda que eu fiz. Mas no final, olha a merda que eu fiz. Minha mulher só presta pra duas coisas e eu vou falar agora. Encher o saco e fazer falta. Encher o saco e fazer falta. Encher o saco e fazer falta. Eu em casa vendo Netflix e os solteiros curtindo na balada. Sabe o que eles tão perdendo? Превид за крај, ле, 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 ле. Успешно завршено. Ајде, ајде сега на крај. Преводушевен сум. Ша си воодушевен, бе. Ова беше лудило, е. А, ела, тој овдека да кажеме. Поминавме јако, а? Ле. Потам цел, си го ебав ради тебе, ама Искрено, јако. Браво. Хаос. Јак хајп имаше. Да, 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 беше лудило, беше лудило. Ќе ви ставиме овдека некој инсерти што се дешаваше, како се дешаваше. Еднаш ми гледа по памети, еднаш ми гледа друга, пак се Ова го имаат само. Да кажеш како си помина на концертот од Мако Конга. Прејако беше. Да. Само прејако беше. Некој плюс коментар? Ајде. Не знам, се срамам, не можам сега. Речи, многу убаво си помина, беше енергично. Очекуваше, не очекуваше, дали виде на Инстаграм дека ти окей или не? Не можам сега, не можам. Добро, другаркава ни се срами, ама во главно, окей беше, добар беше, не беше лош. Поздрав Македонија, ајде си сликаш тоа радиш. А, па не, снимам, снимам. Поздрав Македонија, Аца Лукас. Аца, јавам велики респект, еј, ово не сум видел до сад. Стварно не, баш ово било лудило, свака ти част, свака, која енергија, кој е, брате, све.